Најавено е дека во 13 часот владата ќе решава за предлог мерките на кризниот штаб кои што се очекува да се усвојат. По подолго време ќе се вратиме во некој вид на нормала, се укинува полицискиот час како и забраната за примање на гости на свадбите, односно повеќе од 100 како што беше првично. Ќе се организираат концерти и настани на отворено, а по подолго време ќе отворат и ноќните клубови, но исто така оние кои што се на отворено. Сепак повеќе околу предлог мерките на кризниот штаб предлагам да слушнеме од прилогот на колешката Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Од среда 16 јуни полицискиот час целосно да се укине. Комисијата за заразни болести предложи укинување на ограничувањето од максимум 100 гости на свадби и прослави и да се дозволи организацијата на настани, концерти и забави во клубовите и локалите само на отворено, со капацитет до максимум 50% од објектот и не повеќе од 1000 лица. Според Министерството за здравство, епидемиолошката состојба е стабилна и го дозволува ова. Во Македонија во вкупно 8 градови нема активни случаи и се со бела зона. 18 градови се до 10 активни случаи. 6 градови се двоцифрени броеви до 52 активни случаи. Само Скопје е со 189 активни случаи. За професорот Пановски, поминатото искуство покажува дека вирусот на отворено нема сила на пренос. Мислам дека на време се направи една проба, се види дека нема ширење и сега се прави една втора проба на повисоко ниво, кој исто така ќе каже што се случува. Имунизацијата влијае бидејќи отприлика активното население се вакцинираше, да не забораваме, ние не знаеме колку се вакцинирани во Србија, тоа не е мал број. Да не го подцениме тој број, меѓутоа главна причина е очигледно ја друго објаснение, немам колективниот имунитет. Па може да дојде друг сој, меѓутоа многу е важно да се довакцинира населението. Има луѓе што нити се вакцинирани, нити прележале, а има застој. Не може да се ослониме само на вакцинирањето во Србија, таму да ти многу што веќе прележале и многу млади што не се ни кај нив не ни опасна болеста, така да треба едно систематски да се направи едно вакцинирање уште 2 месеци, се надевам, за да било кој сој да дојде, колку толку да бидеме заштитени. Според професорот, масовната вакцинација до есен ќе значи отворање на училиштата. Околу олабовувањето на мерките и моменталната состојба со коронавирусот во земјава, разговаравме со дел од граѓаните, ги прашавме што тие мислат за предлог мерките и дали е, може би, време сега тие да се олабават, па тука предлагам да ја слушнем анкетата. Чим се и во затворена просторија до 200 гости може, а камо ли на отворено? Може. Добро, треба да се укине, само сепак, навече младите може да прават бели после 12 сатот. Само сепак би требало да се укине од мерките. Да ви кажам, порно да го остават ради младите. Зошто? Зошто цела ноќ ќе шетат. Да вака се прибрени од 12. Тоа е добро од една страна, од друга страна народот некако многу не почитуваше тоа до сега. Не знам од сега. Би требало да се укине, меѓутоа свест до народот треба да постои понатака. Мислам дека животот треба да продолжи, али предпазливо. Многу, многу предпазливо, пошто не знаат уздрхот кој е, од каде е и што е. Кога веќе нема више заболени, мислам дека е добро. Ваквите предлог мерки се резултат на моменталната епидемиолошка ситуација во земјата, односно бројот на новозаразени од коронавирусот е значително намален, но сепак здравствените власти апелираат на понатамошна предпазливост. Тоа се сите информации во моментов. По владината седница ќе јавиме со повеќе детали во следните информативни изданија.